Трајно одземање на возачките дозволи на пијаните возачи, предлагаат од Републичкиот совет за безбедност во сообраќајот. Причина за ригорозниот став е статистиката, која вели дека лани во сообраќајни несреки, животите ги загубиле 129 лица, а повредени биле дури 6000. Година предходно во 2017-та од патни незгоди загинале 155, а во 2016-та 165 лица. 80% од возачите барем еднаш во животот возеле под дејство на алкохол, а 5% тоа го прават редовно. Ова е сериозен аларм дека во регулативата треба итно да има промени, па за најтешките случаи наместо досегашните максимални 12 месеци, одземањето треба да биде трајно. Велат од Републичкиот совет за безбедност во сообраќајот. Идентично размислуваат и граѓаните, зашто се поголемиот број пијани возачи се класични убици на патиштата. Претежно они се виновници за многу трагични случаи. Тоа. Значи треба ригорозни казни. Ригорозни, да. Или вози, не пи, или пи, не вози. И ригорозни казни, не 100 евра, 500 евра или затвор декоде. И да му се нема да плага на ново. Казни, ригорозни, построги казни и така. Се одземели, треба ли да се одземат? Апсолутно, апсолутно, апсолутно. Па треба да го воспитат и после некој еден месец, два да му да земе. Да му земе, да има забраница кој е пијан. Она што кај нас само се заговара, во соседството веќе и се применува. Така, при втор случај на поголемо количество на алкохол во Србија, трајно му се одзема возило на возачот без оглед чија е собственоста. Во Хрватска, од пред еден месец, казните се толку високи, што се пример за целиот регион. Завчера, таму казна од 11.000 евра за работи возач на мопед. Возел без кацига, поминел на црвено, не застанал на сигнал на полицијата, бил пијан и со предходна забрана за возење. Освен казната од 11.000 евра, добил и забрана за возење било какво превозно средство во време од 2 години. Слично е и во Бугарија, па очигледно е дека сообраќајниот ред треба да пристигне и кај нас.